ИСИС ја презеде одговорноста за нападот во Германија. 17-годишниот тинејџер од Афганистан, ИСИС тврди дека бил нивен борец. Тој со секира синоќа ги нападна патниците во локален воз на железничката станица Вирцбург во близина на Баварија. Во возот, но и во собата на нападачот било пронајдено знаме на така наречената исламска држава, а според очевици пред нападот извикал Аллах Акбар. Никогаш во животот не сум видел толку крв. Изгледаше како касапница. Крв имаше на секаде. На подот, на седиштата, секаде. Четворица патници се тешко повредени, а уште 14 други побарале лекарска помош. Повредените патници биле фамилија од Хонг Конг, татко, мајка, нивната керка и незиното момче, а петиот член на семејството, 17-годишниот син, е неповреден. Одеднаш ги нападнал патниците со нож и секира. Дел од повредените се во животна опасност. Многу е веројатно дека е поврзан со исламската држава, но се уште проверуваме. Истрагата се уште трае. Нападачот е идентификуван како афганистанец кој барал азил во Германија. Тој пристигнал како бегалец без родители преку Балканската рута и известно е дека минал и низ Македонија. Тој најпрво бил сместен во дом за бегалци, а од пред две недели живел во згрижувачко семејство. Беше убиен кога се обидел да избега. Германија прими повеќе од милион бегалци во последната година, вклучувајќи илјадници тинејџери кои патуваа без родители. За разлика од Франција и Белгија, германските власти засега успеваа да спречат поголеми терористички напади. Според нив, имало неколку вакви обиди кои навреме биле откриени.